Новоформираниот спортски клуб за планинарски спортови, планинарење, планински велосипедизам и сноуборд Москито 2015 од Кочани започнува со реализација на проектот „Запознај ја преубавата планина Осогово“. Со овој проект се планирани пет активности, од кои првата е во недела на 20 март со посета на споменикот кај селото Главовица. За учесниците ќе биде организиран превоз од Кочани до село Крушка и назад до Кочани. На овој ден ќе биде посетен споменикот на првоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче, кои на 23 март 1944 година херојски загинаа од бугарскиот окупатор во големата полициска потера по нив. Инаку, спортскиот клуб Москито 2015 наредниот месец на 24 април, недела, планира посета на местноста Свиланово, каде што на 27 април 1905 година на пат за родното Крушево херојски загинува Никола Карев, првиот претседател на Крушевската република. Останатите три активности планирани за годинава ќе се реализираат во есенскиот дел од оваа календарска година. Според изјавата на Круме Цеков, претседател на спортскиот клуб за планинарски спортови Москито 2015 од Кочани, основната цел на клубот е во своите редови да вклучи што е можно повеќе млади луѓе, ученици и останати млади и повозрасни луѓе, кои имаат афинитет кон природата и движењето по ридестите предели на Осоговијата и поширокиот регион во Македонија.